слушатели и гледачи на Радио Пела. Поздрав до сите. Вие сте во Букурешт како дел од репрезентацијата, но поради повреда не можете да настапите. Па, Илчо, дали е потешко на трибина отколку на терен? Апсолутно, многу е потешко да си на трибини отколку да си на терен, бидејќи ги гледаш своите соиграчи како се борат 90-95 минути, ти не си во можност да му помогне, стварно е тешко. Али тоа е живото, тоа е фудбало, така требало да биде. И дојдов во Букурешт како еден вид на поддршка на репутацијата и се надевам дека наредните на преварите ќе победа и ќе освоиме бодови. Мојот многу повозрасен колега Зоран Михајлов сега пред некој ден гостуваше на македонската телевизија и рече: најмногу жалам што Илија Несторовски не е во составот да помогни и повтори на она акција во која ти учествуваше во Грузија, каде што беше постигнат тој историски гол. Па добро, како што знаете сите, јас сум веќе 5-6 години дел од оваа репрезентација, значи 5-6 години играм стандардно, скоро сите натревари ги одиграв за македонската репрезентација. Добро бевме уиграни во нападот заедно со Горан, со Трајковски, со Тричковски, со сите останате напред. Стварно делувавме добро и стварно е штета за мене и како за цела репрезентација да не настапам јас, бидејќи бев еден битен фактор од таа цела репрезентација што направи овој историски успех. Жалам за тоа, али нема ништо. Одиме напред, верувам во моите колеги и знам дека на наредните натпревари ќе дадат максимум и ќе освојат најмногу поени што се може да се освои. Инаку за тој историски гол, кој знае колку пати го имам гледано и сега не можам да си одговорам прашањето, дали тоа беше плод на некоја инспирација или сепак уиграна акција многу пати Елмас Несторовски Пандев? Па добро, не може да биде некоја среќа, бидејќи таа акција беше стварно добро одиграна, повлековме контра, каде што е Ели Елмас ги измести 2-3 пати противничкиот играч, одигра до Пандев 1-2, па после со мен, јас во простор моја протурив таа топка на Пандев, бидејќи го видов сам, тоа не може да биде на среќа, бидејќи се беше направена стварно една феноменална акција. И стварно една таква акција битна за еден таков битен гол и за таков историски натпревар, стварно е одлична ствар, бидејќи ние тројцата, како што кажав, настапувам во Италија, се познаваме добро и стварно одигравме на добра акција. За таа акција, може би, сите ќе се согласат дека од кога постои репрезентацијата на Македонија, немаме таква акција видено со завршница да биде постигнат гол од кога настапувава репрезентација на Македонија. Значи, според таа акција, ние почнеме да наликуваме на голема репрезентација, како големите фудбалски сили. Па, знаеш, таа акција ја прави уште по-голема фактор што се играше на многу битна утакмица, финале за пласман на Европско првенство во Грузија, каде што имаме игра, каде што игравме. Значи, таа акција беше направена на еден многу битен надпревар и со тоа самото голема добива голема тежина таа акција и стварно беше одлично одиграна. А има и доста добри други акции што имавме дајано голови против други репрезентации, али самиот надпревар, самата тежина против Грузија беше го одликува тој гол повеќе. Да. Илчо, сега со Австрија загубивме 3-1, некако јавноста како да го спушти расположението, како е таму во Букурешт во таборот на репрезентацијава, дали и таму тоа се случи? Во таборот на репрезентацијава атмосферата е на високо ниво. Во Букурешни зградот има многу голем број на македонци кои одлично се забавуваат, кои што уживаат во атмосферата. Бидејќи да бидеме дел од едно европско првенство, не е секојдневно, се случува првпат во македонскиот фудбал и ние треба да бидеме горди на сите овие момци што настапија против Австрија, бидејќи го дадоа секој, го дадоа максимумот. На жалост во таа 80-та минута несреќна приевме еден несреќен гол, каде што до таа минута бевме направен противник со една голема репрезентација како Австрија и само таа една мало невнимание не донесе до тој пораз, али атмосферата е уште на повисоко ниво, знаеме што можеме, се спремаме на најдобар можен начин за натревар против Украина и се надеваме дека тоа за нас ќе биде едно големо финале, бидејќи знаеме ако победиме дека имаме големи шанси да се пласираме во следната фаза. Овде во Прилеп јас правам често анкети со нашиве фудбалски љубители, нашиве сограѓани и еден вака
изјави, рече дека лесно е да дадеш поддршка на екипата кога победува, но најпотребно е да дадеш поддршка кога екипата губи. Така што на Facebook страницава од Фудбалска федерација на Македонија 840 имаше до вчера јавувања, коментари и ниту еден не беше негативен, сите беа со поддршка. Дали тоа би требало да значи дека ние сепак правилно ја сваќаме нашата репрезентација? Па реално во последно време стварно треба да се само да има позитивни коментари, бидејќи Македонија никогаш во живота не настапувала на големо преве. Дојде тој ден кога ние сите заедно сплотено ја пласиравме Македонија на големо надпреварување. И сега ние треба да уживаме, ние како играчи, вие како навивачи, како спортски работници, сите треба да се ужива во овај момент. Не треба да има никакви негативни критики, навреди, бидејќи не е мала работа да се игра на европско првенство што во ранг на најдобрите селекции. Гледаме вчера игра Германија и Франција. Знаеме утре настапуваме ние. Замисли во каков ранг сме и тука нема потреба да има никакви негативни коментари и треба да биде само позитивни, само така да бидеме сплотени ние навивачите и спортските работници, само така може и Македонија да напредува и да стигне уште до поголеми успеси. Сега имате ли некои најпресни информации во сигурно дека имате, бидејќи се јавувате од Букурешт, од Таборот, кои се тие најпрес информации, имали некакви проблеми или сите ќе бидат во состојба да играат на утрешниот меч со Украина? Па до вчерашниот тренинг сите се нарасполагале на селекторот, сите се спремни, сите тренираа денес кога имаме тој завршен тренинг попладне на стадионот каде што се настапува, каде што играме утре. Тоа е последен тренинг, последна припрема за утакмицата. Ги анализираме добро Украина и се надеваме дека ќе направиме добар резултат, бидејќи знаеме дека за нас таа е многу битна утакмица, со победа можеме да се пласираме во наредната фаза и ќе дадеме се од себе. Заедно со поддршка на навивачите мислам дека можеме да стигнеме до таа цел. Се мислеше дека Украина е цврста екипа, особено откако одигра со Холандија само 3:2 минимален пораз, но секако дека и тие имаат слабости. Што мислите вие? Па ја како што кажам уште на неколку интервју претходно, ова група не е атрактивна, али доста квалитетна. Украина е стварно една одлична квалитетна репрезентација која што има своји мани и своји добри страни. Ние ќе пробаваме што е можно подобро да нивните добри страни да ги затвориме, а нивните мани да ги скористиме. Еве веќе 2-3 дена ја анализираме Украина кои што се нивни слаби страни, каде да нападнеме, како треба да направиме и сега останува уште на нас да излеземе на терен и да спроведиме тоа во целост. И на крајот да ни кажете за вашата здравствена состојба, имавте вие една повреда, поради таа повреда и не сте во наша репрезентација. Од вашиот татко разбрав дека имало некој физиотерапевт дојден директно од Италија. Кажете ни во врска со тоа. Па добро, јас пред месеци 20 дена се повредив на тренинг, еден мој соиграч ме повреди, ми замина лигаментите, предните лигаменти, менискусот и колатералниот лигамент, значи бе оперирен. Сега ме полека за здравувам, почнав да одам подобро. Работам од првиот ден максимално. Тука во Букурешт имаме испратено од Удинезе масер и тренер кој што ме следат секој дневно, значи секој ден работам со нив по 5-6 сати, останатиот дел го поминувам со екипата, со репрезентацијата и така супер поминува времето и се надевам дека во најбрз можен период ќе се вратам на терените. И на крајот да ја прашам, за други репрезентации имаше доста фаворити издвоени, сега по 5 дена надпревари на Европско, дали имате некој фаворит број 1 за освојување на шампионатот? Па јас како што играм во Италија, навивам за Италија и стварно Италија покажа еден доста атрактивен фудбал на првиот ден на отворањето на Европското првенство, одигра стварно квалитетен надпревар. Според мене тие се едни од главните фаворити и искрено според вчерашната такмица Франција-Германија, мислам дека Франција, Германија и Италија ќе се борат за освојување на тој пехар, нова Европско првенство. Италија многупати била отпишувана како земја што не игра најатрактивен фудбал, меѓутоа Италија има титули. Има и светски првак и европски првак.
Па добро, Италија знае да игра на едно големо, но преверувам дали европско, дали светско, тие знаат како треба, бидејќи стварно кај тие проучена секоја тактика, добро го анализираат противникот и кога ќе дојат тие на превари во нокаут да тие одиграат на резултата, еве гледаме доста време, али годинава има стварно добра резултација кој што не игра на резултат, кој што игра добро, кој што прави висок пресинг против секоја екипа, кој што напаѓа и кој што дава голови. Еве гледаме дека на прва дио направи победија 3-0, во претходните преверување секогаш се мече во групите да 1-0, 0-0, 1-0, 2-1. Оваа година првата такмица беше импресионантна и сега вечерва мислам дека игра со Швајцарија, ако потврда и тоа нове втор напера, мислам дека според мене со Франција ќе бидат најголеми фаворити за освојување на европското првенство. Несторовски, благодарен за учеството во нашата програма на Радио Пила. Поздрав до сите таму што сте во Букурешт од репутацијата. Сите навиваме, дури и веруваме и убедени сме дека ќе постигнеме поволен резултат и победа утре против Украина. Тука е Никола Димески до мене и Круме Митрикески, вашиот тренер. Тренеру, поздрав, како сте? Само да ве поздрав. Хвала многу, поздрав до тебе. Се најдобро и... Оздравување ти посакуваме и да се вратиш на терените. Фала ви, фала ви, поздрав до сите, се слушаме и се гледаме. Се најдобро, пријатно. Чао, чао. Каде во средно? Оваа година изборот е Средно општинско училиште Орде Чопела Прилеп. Добре дојдовте во Средното општинско училиште Орде Чопела од Прилеп. Дозволете нашите ученици да ви ги представат образовните профили кои ги нудиме оваа учебна година.